со молот. Не. Марио рече, вика, пазите, 2012 овде беше невидлив тој бизнес, тотално невидлив. Дури обратно, не само невидлив, туку сите ни се смеја дека се занесуваме, дека ова нема да го биде, дека е ситно. О, стара екипа се собира, бе. Чудно се случи. У таа линија нешто чудно се случува. Емилија, што е работа? Не знам. До тебе е тоа. Иле кај? Ке дојде ли? Пиши му еден минус, таму со црвена пенка. Ајде конечно да почнеме веќе. Бизнисот беше тотално невидлив и сите беа скептици. И Марио рече, вика, нема да ви објаснам сега како, нема да ме разберете. Замислете дека сега е 2030 година и замислете, вика, дека вие си седите, вика, дома, таму кај што си живеете. Има столчиња, да не стоиш, нема смисла. Аце? Бар си се подпираш. Таму кај што си живеете, вика, земете се, вика, глобус. Свртете го глобусот, свртете го и боднете го мижејки со прстот. И на локацијата на планетата кај што сте го боднале, пазите, 2030, ќе ми се јавите, вика, мене и ќе кажете, Марио, боднав, кажете некоја локација на планетата. Барселона. Ти много си конвенционален, ама ако е Барселона. Бали, Барселона. Се едно е, вие зависите кај се. Шуторизер е тоа. Јас така. Сакам такви некои места. Кај што не веруваме дека и таму ќе се развие. У Барселона веќе е развиена. Натали Белони се пресели у Барселона, готова е Барселона. Уганда е такви. И вика ќе боднеме, вика со прстот, ќе се јавиш Марио, Уганда. И вика ти ќе си го запалиш, вика, твојот приватен авион. Јас, вика, ќе го запалам мојот приватен авион. И вика, ние ќе одиме, вика, на тоа местенце кај што ти си боднал. На сафари. Ќе го најдеме, вика, најблискиот трговски центар, што е најголем во таа област. Ќе седнеме, вика, ќе си пиеме кафе и сите што проаѓаат со кеси, што пазареле, ќе викаме thank you. Oh, thank you. You're so nice. Oh, wonderful. Thank you. И си пиеме кафе. Зошто? Оти кога луѓето на цела планета, вика, ќе пазарат, ние од тоа ќе заработуваме. И сега, нели тоа звучи тотална лудорија? Особено во 2012. Меѓутоа, Марио реđа сега во октомври 2019, да бидам попрецизен, уште во 2017, си го доби својот приватен авион и сега во 50 држави на планетата, каде и да се пазари, Марио реđа си заработува. Значи, неговата визија се оствари 11 години порано. И сега ќе ви објаснам како вие 5 години од сега, сите до еден, што сте во оваа просторија, освен тиот и нема слушна телефон што те деконцентрира, пробајте да ги исклучите телефоните. Ќе ви кажам нешто екстремно искрено. 3 деца имам, вечерва сакам повеќе да сум со моите деца отколкуту со вас. Не е дека не ве сакам, ама ни приближно колку си ги сакам децата. И ако не ме испочитувате до таа мера да телефонот ви звони додека зборам, еве ви кажувам, ќе си одам, оти поубаво ми е дома со децата. Овде дојдов да ви помогнам да станете кариера 8, оти кога сте кариера 8 заработувате 100.000 евра месечно. Да преведам 3.000 евра на ден. Да преведам 200.000 денари дневница. И ичне ми е гајле, и јас тоа веќе го заработувам. Зошто сум тука? Само затоа што имам добра волја да ви помогнам. И ако не ме почитувате и ви звонат телефоните, или си шушкате, си зборите, или касните, а јас сум испочитувал и сум дошол на време, дојдете, вие договарате се, јас ќе се дома кај децата. Фер? Уште една работа да знаете. Не ни требат гласови. Не сме партија. Еден паметен човек ни треба што го гледа тоа што го гледа Марио рече. И не ми е гајле дали ќе ви се допаднам. Гајле ми е кој мене ми се допаѓа. Зошто?
Оти Марио рече, јас му се допаднав, а не тој мене. И вика, ќе инвестирам моето време во тебе, затоа што гледам дека ти инвестираш во себе. Се разбравме? Ферски е? Да ви објаснам нешто. Разговараме како да ве направам милионери. И немам обврска према вас. Имам обврска према Марио Реджа. Оти кога ме направи милионер, минатата година заработив над 1 000 000 евра. И не ви го кажувам да се фалам. Ви го кажувам да видите дека функционира, за да ви инспирирам. Оти не ве ни познавам за да се фалам на вас. И плюс ова брлива држава, по-паметно е човек да не ги зборува тие работи. Ако немате сериозен однос кон себе, не мора да сте овде. Но овде барам сериозни луѓе. Еден да остане доволно е. Кој не е спремен да го прифати, нема да се налутам, излезете. Фер? Оти додека цела планета пазари, некој заработува милиарди. Знаете ли кој? Виза, Мастеркард и банките. Што току сакам да ви објаснам? Како вие како поединец да бидете помокни финансиски од Виза и Мастеркард заедно како институција. Знам дека звучам ненормално, ама и слушајте. Ги исклучивте телефоните? Се сконцентриравте? Ферија сите луѓе што ќе влезат да не ги пријаме веќе? Оти не можам да почнем, оти нон-стоп некој влегува, па столче, па седнува, па овој. Услуга ви правам, разбирате? Ајде да почнем. Ова стратегија што сега ќе ја кажам, ќе ви овозможи за 5 години од денес, 2024, сите вие овде в просторијата, да може да имате не само приватен авион, милиони евра. Ичне ми е гајле кој как ќе ме разбере. Зборам гола вистина. Таа стратегија направија Марио Реджа и Хуберт Фрајдл за побрз да го направиме тоа. Зашто се работи? Ве молам за максимално внимание. Ова не е мој збор, ова не е моја презентација. Презентацијата ја правеа лично Хуберт Фрајдл и Марио Реджа. И зошто не ја делиме на секој? Да го пријаме. Што се договоривме кој ќе влезе веќе да не ги пријаме оти? Почна. Другата страна на врата. Септември помина, октомври помина. Нема што да разговараме за тоа, се ви е јасно. Кога сме кај октомври, Enterprise Cloud 5 и ништо да не разбирате, влезете. Не ме интересира дали имате пари или немате. Секој ќе каже, ама немам пари. Причина 100 пати поголема за да влезете. Ќе ви носи огромни средства. Ќе се обидам да објаснам зошто и како. Новата стратегија е поделена на две фази. Фаза 1 до февруари и во февруари завршува со едно пријатно изненадување за сите кои што ќе влезат. И фаза 2 од февруари до октомври 2020, кога завршува тој проект и каде што пак на крај сите вие ќе имате едно уште посимпатично изненадување. Ова изненадување е само за членовите на Елит клубот, ова важи за цела планета. Значи, разговараме за планетарен бизнис и пак ќе кажем, бизнис кој што е неколкократно помокен од Виза и Мастеркард заедно. Има тука и една многу интересна дата, 25, 26 и 27 јуни. Сите до еден бидете присутни таму. Тоа е Шалке арена, Гелзенкирхен, 65.000 луѓе, каде што Арнолд Шварценегер, Тони Робинс и Ерик Вори заедно со Хуберт Фрајдл ќе ви објаснат деценискиот план на компанијата. Ова е годишниот план, сега што го објаснуваме. Таму ќе го чуете деценискиот план до 2030, од јуни 2020 до 2030. И проектот е комплетиран. Кој е внатре и исто како да влегол во ноевиот чамец од светската економска криза. Кој е надвор, бугарите викат, сажалјавам. Нема спас.
Од и тие што останаа надвор од Ноевиот чамец, Ное им кажа, сажалјавам. Ви изборам искрено. Доаѓа до тотална промена на сите правила во светската економија. Колку и ова да го гледаме или да не го гледаме, тоа е наш проблем. Но тоа што не го гледаме не значи дека не постои. И колку порано се свестите за сериозно ова да го видите, толку порано за вас. Што ќе видите? Врзете се, полетуваме. Има ли звук ова држа? Прво, мислам дека има. Ви одговара вака? Кога ќе видам, ќе го менуваме, ако не. Прво ќе објасниме за новиот проект кој што почнува од среда, 6 ноември, се вика Елитен клуб. Шо е? Не е битно, не е битно. И да нема звук. Доволно и ова и тука што се слуша. Да пробам? Ама не, активирај го за... Јок. Ево го, ево го. Да ти давам помошен звучник ако сакаш. Ево. Are you ready to Долу. join the future world's biggest business network? To expand your business while being offered exceptional benefits. To connect with an international network. To receive the best training. To join the greatest events. To accelerate your success. To drive exotic sports cars. And to have access to exclusive parties. Get ready for the Elite Club. Exclusive pre-launch for Lycanet premium marketers only. Значи сега, овој елитен клуб, кој што веќе постои, исклучиво Lycanet премиум членовите ќе имат право да станат сопственици на овој елитен клуб. Не за толку за да ги користиме овие, оти се уште сме далеко од ова, но додека милиардерите на планетата уживаат во овие бенефиции, ние да го наплаќаме тоа, седејќи се овде во Македонија. Ајде да видиме за што се работи. Во моментот, тој елитен клуб е дизајниран не како сите други елитни клубови кои што ги има и кои што се локални некаде во некој Лондон, Њујорк и така натаму, туку ова е прв елитен клуб кој што на глобално ниво има инфраструктура во 52 држави во моментот, ќе има инфраструктура во 100 држави во иднина, и каде што најуспешните луѓе на планетата ќе можат да ги користат сите услуги, бенефиции и нетворкот на се, а при тоа, при нивното користење, додека они плаќаат за тоа, ние, премиум членовите, да можеме тоа да го користиме преку дивиденди, како акционери на клубот. Во моментот, елитниот клуб поседува 3 24 метарски јахти како овие, Sunseeker Manhattan, едната е во Монако, едната е во Палма де Мајорка и едната е во Задар во Хрватска. И тие веќе се изнајмуваат на дневна основа. Плюс поседуваме една 40 метарска јахта, така наречена мега јахта, таа е во Монако, ова е таа јахта, ова е. Имам јас една снимкичка, се пуштив како се играм на Бела Чао таму, не? Тоа е овде. Таа е 40 метарската и нарачавме 2020 треба да биде готова, се гради супер јахта од 100 метри. Такви се многу ретки во светот. И за тие се во собственост на елитниот клуб. При нивното изнајмување, може да мислите колку чини тоа изнајмување, чисто да ви објаснам, 100 метарската јахта чини 110 милиона евра. Метар должина е 1 милион евра. Колку чисто да имате представа за што се работи. Потенцирам, не дека ние ова треба да влеземе за ние да уживаме. Треба уште малце да поработиме за тоа. Но додека супер реализираните луѓе ќе уживаат, ние ќе заработуваме. И на тој начин и ќе дојдеме да можеме и ние да си ја користиме. Плюс имаме 2 Learjet 75, еве ги, овие се, кои што имат капацитет на 8 луѓе, 1 Learjet 47 луѓе, 2 хеликоптери, 2 цесни за четворица и нарачани се 2 приватни джета кои што се прекоокеански.
Овој овде најчесто се наоѓа на аеродромот во Москва, најчесто, зошто? Оти таму цената му е 10.000 евра на саат лет. Башка аеродромските услуги и пилотот. 10.000 евра се изнајмува за саат. Чисто да знаете, нормалната цена му е негде 3.000 евра на саат. Сакам да кажам колкав пазар има и нон-стоп е ангажиран. Значи да имаме 10 такви авиони, 100.000 евра на саат се наплаќа. Вкупно за 10. На саат лет. Толку има потреба на светско ниво од вакво нешто. Зошто ова го зборам? Оти сега ние можеме да ги во наша полза изнајмуваме тие и дивиденда ние да ја заберуваме. Плюс имаме 700 метри квадратни куќа во Мајорка, тоа е таа, ова е базенот, ова е дворот и ова е поглед од главната соба, од овде, ова е куќата на Клаудија Шифер. И ја купивме во Палма де Мајорка. Се изнајмува, овде се наплаќа огромна сума на ден изнајмување. 800 метра квадратна во Грција, Хуберт ја направи таа, верувале ви или не, за потребите на македонскиот тим. Затоа не е во Атина или на островите, туку е каде? Во Солун, за да можеме ние да се ја користиме. Во Переа, 4 км 5 од аеродромот е, има 12 соби, 24 кревети, 12 купатила. Има базен кој што се грее зиме, лето зиме се користи, има училница за 25 души за тимбилдинзи и така натаму и така натаму. Покрај тоа што ќе се изнајмува, во ноември се отвара, сега во ноември, и исто така ќе можеме и ние да си ја користиме. Еве јас ќе ви кажам, сите вие што ќе правите кариера 4, добре дојдени сте на мој трошок таму викенд на тимбилдинг по 24-ци. И ќе видиш, што се смешкаш, бе, баци? Дека си веќе кариера 4. Не, и плюс уште една, таа се гради близу Кан, на Азурниот брег од 600 квадрата, таа се очекува да биде готова во мај месец. Ако видовте Хуберт Фрајдл таму на куќи што се гради, тоа е таа куќа. Но ќе има уште многу куќи. Тие што ќе влезат во VIP членство, од ќе има 3 вида членови, односно сосопствеништво, плюс стануваат членови на така наречениот Формула 1 педок клуб, тие ги има во сите држави каде што Формула 1 се вози. Како член на VIP елитниот клуб, вие по автоматизам имате пристап во лонџевите 3 дена кога е петокот тренингот, саботата пол позиција, неделата трката. Таму сте заедно со конструкторите, со возачите и со други милионери, милиардери. Дружите со тие луѓе ако сте на трканата. И не само на Формула 1. Знаете дека стратешки партнери се Формула 1 и MotoGP. Истото важи и за MotoGP. Јас лично сум имал веќе можност да искусам тоа на трката во Спилберг во Австрија, каде што бевме и тајтл спонзор на тоа. Па дружеа малку моите деца со таква една атмосфера, тоа е неописиво. И на брат ми, исто керкам, брат ми беше со супругата. Но и Интер, Рома, Рапид, Ливерпул, Манчестер, NBA во Америка, не знам некој крикет во Индија, не го разбрав кој е тој. Рагби во Јужна Африка и така натаму. Значи секаде кај што има, кај што ни се партнери тие во White Label програмот, секаде ние како VIP членови сме членови и на тие клубови. Значи веднаш влегуваш во некоја друга димензија. И исто така заработуваме и од тие клубови, ама отом потом. Еве како изгледа Founder Circle, добивате Хуберт вика жетончиња, нели? Така изгледа, така се направени. Зависи со кое членство вие станувате член, вие добивате толку акции. И станувате дел од кругот на оснивачите. Елитниот клуб, покрај таа инфраструктура што ја видовте и која што ќе расте и ќе расте и ќе расте, формира и фирми, се јавува и како оснивач на нови фирми. Денес ќе разговараме за ова, а инфраструктурно е поврзано со ова. Еве ги Laiko Air компанијата, што е флотата на авиони, ова е Laiko Ocean, што е флотата на јахти, плюс
во 2020 почнуваме и агенции за недвижности. Меѓутоа какви недвижности? Замоци, мансиони, луксузни куќи на најлуксузните монденски места во светот и така натаму и така натаму. За тоа во 2020. И од сите тие профити, вие како сопственици, сооснивачи елитниот клуб, добивате дивиденда. Но овој бизнис овде, за мене, во однос на лајконет бизнисот, е исто што и оваа точка, ако е точката лајконет, овој бизнис, exchange, волуменски, е платното. Ме свативте? Овој бизнес ќе го смени комплетниот финансиски свет на планетата. И сега ќе видите зашто. Сега ќе разговараме за овој бизнес. Профитите од овој бизнес одат и во елитниот клуб, бидејќи елитниот клуб е 20% газда на овој бизнес, оснивач. А башка, ќе видите подоцна, ние, кои што ќе станеме членови и сооснивачи на елитниот клуб, плюс и како физички лица, можеме да бидеме сооснивачи и на ова. Да бидеме собственици на акции, токени, така наречени. Но ајде да одиме поред. Ова сакам да го објаснем малце подетално. До тука претпоставам дека се е јасно. Тој exchange е исто што е класична берза. Сите вие од прилика знаете што се случува на берза. За да учествувате на берза, вие треба да имате свој брокер. А ако сакате да учествувате надвор од Македонија, вие треба претежно да дојдете преку фондови. Плюс ако учествувате и плюс немате пристап на хедж фондови и така, да не објаснам тоа, да не се прави многу стручен. Сега ние што овозможивме со овој exchange? Сега овозможивме технологија каде што се тоа ви е пристапно, без брокер, без посредник, стручно тоа се вика дисинтермедијација, тој збор јас често го користам последните 4 години, каде што со вашиот мобилен телефон вие сета берза на планетава ја користите во телефонот и како менувачница на валути, и како менувачница на криптовалути, и како менувачница на хартија од вредност, акции, обврзници и уште многу други работи за кои што се во детали ќе навлеземе. Значи, ова е дигитална берза. И сега новата технологија овозможува да ја има во но не се тргува само со класични валути како менувачница, иако пишуваше exchange, се тргува и со што? И со криптовалути. Дури и со валути кои што се уште не се на берза, а сите ги чекате двај. Ја знаете ова? Ова е на Цукербергер. Таа уште не е на берза. Познавам луѓе кои што сега во моментот имаат одвоено пари, 500 пати повеќе да наддават од стартната цена на секундата кога ќе излезе на берза. Либрата. Зошто? Нема покритие. Нема вредност позади неја. Ниеден трговец не ја прифаќа. Ама само заради тоа што е собственик Facebook, луѓето се надеваат дека ќе расте цената. И вика поаро да ја купам 500 пати повеќе јас, оти можеме ќе порасне 5000 пати повеќе. Нема покритие. И троши струја се очекува заради мајнингот, за комплицираните алгоритмски операции, оваа овде, либрата, да троши струја малце помалце од биткоинот, а повеќе од етериумот. Етериумот е на Бил Гейтс, ова е на Бил Гейтс, ова е на Цукербергер. Ова не се знае чија е, дури има и теорија дека е на некој робот, дека е вештачка интелигенција позади. Не знам дали знаете за тоа. И не знам дали знаете дека биткоинот кога излезе на берза 2011 за 8 години, вредноста и порасна 2 милиони пати. Нема покритие, троши струја како цела чешка економија што троши струја и трговците не ја прифаќаат како валута, а ја викаме валута. И вредноста и расте. Сега, преку нашиот exchange ќе може да се тргуваат овие валути и тие луѓе што чекат низок старт за либрата, ќе можат преку нашиот exchange да ја тргуваат. И вакви валути. И оваа валута. И оваа валута не троши струја, има покритие од 1 евро за секој 1 кредит и во моментот ја прифаќаат на 400.000 места во 48 држави. И, многу интересно, се уште никој не ја знае.
Ајде сега малце да навлеземе подетално. Значи, свативте дека преку ексченџ и до сега, и од сега, разговараме за пазар од милиарди евра обрт на ден. Ќе ви давам и официјален податок многу брзо. И се ова што ќе ви кажам, читате со црвеното? Чекай, вака. Црвеното го читате? Да. Зошто ова е топ секрет? Ви кажам, ова презентација е од Хуберт Фрајдл лично и од Марио Реч. Ова е топ секрет затоа што се работи за внатрешен план на нашата компанија, на MyRoad. И затоа што ние имаме можност, ако влеземе во елитниот клуб како оснивачи, а елитниот клуб се наоѓа 20% оснивачи на ексченџот, ние ќе имаме право да купиме по привилегирани цени при интерна распределба на акции, на токени, по привилегирани цени да си купиме токени. Пред да излезе официјално на светска берза. И сега може би веќе свативте зошто е две фази. Првата фаза е до февруари, а втората фаза е во октомври. Затоа што од февруари до мај ние ќе имаме можност да си купуваме по интерни привилегирани цени, интерно акции, токени за ексченџот, а на светска берза излегува во октомври 2020. Што тоа значи во детали? Сега ќе ви кажем. Ние веќе имаме инфраструктура од 400.000 трговци, од најточно 400.000 прифатни места. Таа бројка расте секој ден и 15 милиона Cashback World членови, таа бројка исто расте секој ден. До сега ние можевме да тргуваме во кеш, со фактури, со книжни ваучери, оригинални ваучери, со електронски ваучери и така натаму и така натаму. Од која ќе излезе ексченџот, ние ќе можеме да тргуваме, во моментот имаме 20 милиони продукти и услуги кај нашите трговски партнери, исклучиво со e-кредити. И ние ќе станеме најмодерниот ексченџ на сите времења, ќе се тргува само со e-кредити. Да ви дам пример. Сега јадев салата со Александар. Кај Александар? Поздрав. Сметката беше 460 денари. И јас платив во денари. Му дадов на келнерот 500 денари и му ја дадов картичката. И он мене ми ја учита картичката и добив 0,49 шопинг поени. Во мојот случај тоа се 0,49 e-кредити приоритетни. Ќе дојдеме до тоа. И на Александар му викам, Александар, верувал ти или не, тоа се најмалце 500 евра за мене. Ќе дојдеме и до тоа. Но поентата е следна. Кога ќе се имплементира ексченџот, јас ќе плаќам во e-кредити активно. Како? Преку телефонот, преку апликацијата електронски паричник, јас ќе му платам 460 денари, но не во кеш, туку од мојата трансакцијска сметка. А како ќе му платам? Он прима само e-кредити од октомври 2020. Со тоа што преку берзата ќе ги продадам тие 460 денари за e-кредити во противвредност колку што на берзата оди. И на него ќе му платам во e-кредити. А на таа трансакција менувачницата ќе ми наплати, не на мене, на Боними ќе му наплати 0,15% провизија. Запамтете го тоа. We live in a business environment that often only benefits Слушай. large corporations and their shareholders. This structure can make it difficult for small and medium-sized businesses to succeed. A challenge that can hinder competitiveness is the payment process. Small and medium-sized businesses often have to use payment systems that are outdated, costly, and time-consuming. We believe that there is a different way. That is why we created e-credits, our blockchain-based e-money. E-credits combines euros with blockchain technology so that consumers can benefit from a safe and easy-to-use payment method. Merchants can use e-credits network to become more competitive and succeed in today's ever-changing business Сайт колку просто environment. ги даде? Let's explore the e-credits world.
eCredits is based on innovative blockchain technology and is open to Базирана на anyone блокчейн anywhere. технологија, eCredits has many benefits. има бенефиции. Fast and inexpensive. Брза и ефтина, брза за користење, целосно регулирана, брза врзана за еврото, секојаш се повраќа назад и добива плюс предност. Ја кај си, ти кажа во твоја близина кој трговци имаш, што приваќаат и кредит, кликаш, те води до трговецот, плаќаш за една секунда. Трговците добиваат тотални статистики, аналитики, сугестии, старосна структура, колку мажи, колку жени, од која далечина доаѓаат на пазарот, кои куповни навики имат, кое годиште се, просечна возраст, колку му купуваат од понеделник, колку четврток, кога има геп, кога најмногу, кога најмалце. Сите тие податоци автоматски му ги дава софтверот на трговец. Заедно можеме да го смениме начинот на плаќање. Си ја доwnloadирате бесплатно апликацијата и со таа апликација во 400.000 прифатни места во моментот, во иднина во милион прифатни места, може да плаќате и на секое плаќање што добивате? Кешбек и шопинг. И преку трансакцијата, сега трговците во просек ги чини 1,5% ако платиме со Visa, Mastercard, Diners, не знам. Додуше Diners многу повеќе ги чини. Од Diners наплаќа ем на купецот, ем на трговецот. Ова сега ќе ги чини, трговец си така, колку ти наплаќа Visa и 2-3%. 2-3%. А Diners 5. Diners 5. 5% од целиот промет. Паразити во систем. И сега ова плаќање ќе те чини 0,15%. А на купецот ништо. На секоја трансакција и пресметковно ќе се одива се во една валута. Кредити. Секаде во светот. Ајде малце подетајно. А и плюс, зошто ова го објаснуваме? Затоа што сега конечно светот ќе биде вистинска дигитална валута. До сега беа фиктивни дигитални валути. Биткоинот е без конкуренција најјак, најмоќен, најпопуларен, најскап, најбрз, супериорен. И ние тоа го признаваме. Но каде во Македонија може вие да пазарите со биткоин? Дури ни таму не можеш. И каква е таа валута која не можеш да ја користиш у продажба, а ја викат валута? Па денарот е поатрактивна валута, кој ти можеш да со денар да купуваш на секој кеш, барем у Македонија, ако не на други места. Буним. Ме сваќате нели што зборам? Зошто е таа вистинска валута? Просто е затоа што во една секунда можеш да платиш со кредити на 400.000 места во моментот, денеска. И таа бројка на прифатни места на дневно ниво расте по стотина. По стотина. Сега, кажав, ние не сме биткоин, биткоинот е неприкосновен. Ние сме никој и ништо. Но, ајде да видиме малце низ историјата, технологијата како се движеше. На времето, Google беше никој и ништо. Постоеа Alta Vista, Lycos и Yahoo. Ги памтите ли? Тоа беа пребарувачите. Google не постоеше. А сега, кој користи Alta Vista како пребарувач? Никој. Да, Alta Vista беше прв, но Google ја даде супериорната технологија и ги збрише. Еве еден клуп податок. Кој од вас имал MySpace некојаш нека дигне рака? Кој сега користи MySpace? Никој. Овие го збришаа MySpace. Кој од вас имал Nokia било кога нека дигне рака? Де покажете ми кој има Nokia сега? Да го видам. Па кај отиде Nokia? Технологијата на Huawei, на Samsung и на Apple ја збришаа Nokia. Да, Nokia беше супериорен. Јас покажував еднаш на Forbes насловна страна. Насловната страна беше човек збори на Nokia телефон, може ли некој вика во идниот век да му конкурира барем приближно на гигантот Nokia? Насловна на Forbes. Пред 10 години. Пред 10 години се предвидуваше дека во следните 100 години
Никој не може Nokia да ја конкурира ни приближно. А денеска не постои Nokia. Што значи супериорна технологија? И да не одам у детали, кој памтите во ICQ? А? Кој користи се ICQ? Јас кога го видов ова, викам леле, го имав забораено од меморијата. Се има WhatsApp, има Viber, има iTime и така натаму. Кредитот не е првата и не е најсупериорната. Биткоин е најсупериорна. Но ние сме the digital currency. Ние сме вистинската. Оти не само што имаме супер технологија, сега ќе видите. Ние единствено имаме инфраструктура. Ќе го објаснам и тоа. Како се прават пари преку екшенџер? Нормално, преку провизија. Тоа го знаете. Нема што да губам време. И објаснам. Ова нашиот продуктче, што ќе го смени светот во финансиите, се вика блоктрейд. Зошто блоктрейд? Бидејќи е трговија базирана на блокчейн. Што е блокчейн? Најбезбеден воопшто било кога во историјата на човештвото можен начин за финансиски трансакции. Но не само финансиски трансакции, туку воопшто за пренос на информација. Друг пат ќе објаснам да не губам време што е блокчейн. Значи, нашата се вика блоктрейд. Како функционира? Доаѓа некој и сака да продаде биткоини и да си купи долари. Преку блоктрейд, ние сме менувачници. Он тоа го прави, до сега постојат две супериорни компании како менувачници. Тоа се Binance и Bitstamp. Наплаќаат 0,5% провизија на се. Ние наплаќаме колку? 0,15. Од сега натаму кај ќе тргуваат? Кај нас. Зошто? Од истите се цените, иста е берзата и ти и ние сме поврзани со сите берзи преку телефонот, меѓутоа провизијата е неколкукратно помала. Некој сака да купи Етериум. Продава евра, купува Етериум, 0,15 за нас. Некој сака да купи биткоин. Продава евра, се извинувам, кредит. Купува кредит, 0,15% за нас. Тешко ли е тоа се разбира? Не. Видете го потенцијалот сега. Ние сме 15 милиони членови што имаме кредит. Но 250 милиони членови се тие што имаат биткоин и било кој друг алткоин. Другите коин. Што вика Антонио шиткоин. Ама и не ќе да видаме толку да се трасне. Пазите, потенцијалот е 265 милиони луѓе кои што имаат како се вика, алтернативни валути. Внимавајте сега. Тие луѓе нигде не можат да ја користат својата валута. И сега одеднаш им се нуди инфраструктура од стотици илјади трговци во 48 држави, кои што им викат од октомври 2020 преку e-wallet вие можете да си купувате со биткоин. Само треба да имате e-wallet. Како? Некој плаќа во боними со биткоини. Например, нарачува 2 салати, му доаѓа сметка 460 денари. И он вика, имам биткоини. Клика 460 денари, плаќање со биткоин. Светските берзи точно знаат во секунда колку е цената на биткоинот во моментот. И он купува со биткоини. Како? Продава биткоини, добива денари или конвертабилна валута. Во позадина системот, он тоа не го не знае, он има впечаток дека плаќа во биткоини. Во позадина системот, што прави? Ги продава денарите и купува што? Кредити. И боними добива кредити. Таа трансакција се случува во една секунда, а на бони нормално 0,15% е провизијата. На боними парите му легнуваат на неговата жиросметка во една секунда, исто како што денеска тоа се случува со кредитна картичка и дебитна картичка. Но во позадина се случуваат две трансакции. А купецот е екстремно благодарен, бидејќи сега
своите криптовалути, 250 милиона луѓе, може да си ги користат за купување лепи млеко, за точење гориво во Макпетрол. И на сето тоа, ние добиваме 0,15. Еса една сладка информација за вас. Тие 250 милиона луѓе немат кешбек ID број. А бидејќи пазарот преку e-wallet, Боними издава на секоја сметка што? Кешбек и шопинг поени. 0,15% ли е тоа или 10% во случајот на Боними? Покрај 0,15 што од во e-wallet. 10% остануваат нераспределени. 10% од прометот. Каде одат тие пари? Во облакот. Кој од вас има било каков Infinity или Enterprise Cloud? Што туку, држте ги рацете горе. Што туку ви информирав дека сте милионери? 250 милиони луѓе ќе трошат ли по 100 евра месечно? Минимум. Смешно е тоа. Па 4% е минималниот попуст на гориво и на храна. 250 милиони по 100 евра месечно се 25 милиарди. Па 4% на 25 милиарди колку се? Месечно? 25 милиарди, прво 1% да проценем. 2,5 милиарди, 250 милиона. Не бе човек, милиарда да не. 100 милиона. 1 милиарда. Месечно. Кај ќе одат? Кај собствениците на облаците. Какви гиганти се Visa и Mastercard со 2%, со 1,5 въпрос. А шо ќе станеме ние со ова, бе? Ме разбравте ли зашо разговарам? Сваќате ли зошто не икам телефони да звонат, да касните? Зошто сум овде? Оди ќе си бидеме цел живот благодарни едни со други, ако се позиционираме ние, а не скандинавци. Ти колку порано го разбереме, ова е ограничено во време позиционирање. Дали до овде ви е јасно? Некој има Етериум, Либрата уште не е излезена на пазар. А веќе 100 милиони луѓе ја чекат 500 пати поскапо да ја платат. И ти утре викаш, нема гајле, сега може си пазари со Либра. Пресрекни. Сега. Добив ли јас 0,49 кредити на салатата? Слушайте ме внимателно. Во позадина на ова, со овој систем, што се случува? Масовно продавање на сите криптовалути? Да повторам, масовно продавање на сите криптовалути, а масовно купување на една криптовалута. Сваќате ли зашто мене салатата сега ме чинеше 460 денари, ама заработив 500 евра? Оти тоа 0,5 кредитче, ако порасне за 1000 пати, а биткоинот порасна за 2 милиона пати, еве ги 500 евра. Запамтете ме. Ако имате милион кредити, 2024 ќе ви биде криво зашто немате 1,001,000 кредити. Запамтете. Оти ако порасне ова за 2 милиона пати, зошто јас да не се надам дека нашто ќе порасне за 2000 пати? Има покритие, биткоинот нема покритие. Овој троши струја за мајнинг. Шопингот кај нас е мајнинг. Не троши струја. Биткоинот нема кај да се користи. 400.000 места се во момент. Разумни сте за да разберете, не? Сваќате ли сега шо ми викал Марио Реджа кога викал, абе само заврти го глобусот, ти со приватните авиони во 2030. Но ако не се позиционирам денес, 2030 пак ќе дојде. Ама кај мен ништо нема да се случи. Станува појасно. На секоја трансакција парите доаѓаат во кеш, иако ние плаќаме во кредити. Зошто? Оти позади секој кредит лежат 65 денари реални пари. Оти јас сега кога платив 460 денари, 0,49 кредити, всушност Боними не ми ги даде во кредити. Шо ми даде?
кеш, позади секој кредит има покритие од 65 денари, од 2 лева, од 120 динари, 300 унгарски форинти, 0,9 фунти, 1 евро, 1,5 американски долар и така натаму. Ме разбравте ли? Покритие, и затоа Европската централна банка не прогласи пред 3-4 дена, внимавајте, за официјална алтернативна валута на Европска унија. Целосно е транспарентен системот, мајнингот е шопинг, не троши струја, се прифаќа на стотици илјади места и има покритие 1:1. И внимавајте, нема осцилации. Биткоинот осцилира, затоа трговците не го прифаќаат. Нашата е вечно врзана 1:1 со евро. И трговецот вика, мене ми е сеедно ти дали ќе ми даш кредит или денари. Оди секојаш е 65:1. Спокоен е трговец. И во секоја секунда он бира дали ќе зачува овде кредити или денари. Ме разбравте? И замислите сега, вие имате информацијата кога никој не ја има. Најголемите експерти за криптовалути не ја имат таа информација. Ја имате вие. И сваќате ли колку е неверојатен тој потенцијал? Слушайте го ова, не се само 15 милиони наши кешбек членови. Не се само 250 милиони носители, собственици на алтернативни криптовалути. Туку и секој дневното купување на леп млеко, гориво, струја, јавен превоз, на се и се што. И сега гледайте, досега лидери се Binance и Bitstamp. Тие се најголемите exchange платформи на криптовалути. Binance со 3,5 милиарди обрат, Bitstamp со 2,5 милиарди обрат. Вкупно 6 милиарди на ден, луѓе. Само криптовалути. Нема конвертибилни валути, нема неконвертибилни валути, нема берзански продукти, хартија од вредност, акции, обврзници и нема роба на дневни купувања, нема лепи млеко. Ме разбравте? И ние викаме, песимистичко сценарио, милиарда ние да правиме обрат. Да ви давам една тајна информација. Во моментот правиме пола милиарда обрат на ден. Со салатите во Боними, со горивото на Макпетрол, со ОМВ што ни е партнер, со 35.000 фирми во Италија што ни се партнер, AliExpress, Booking што ни е партнер. Во моментот правиме тргување толку. Проекцијата е, ако милиарда евра правиме на ден преку нашиот exchange, 0,15% е 1,5 милион евра на ден. Па 500.000 евра на ден нека се нашите трошици, ние имаме нето профит од 365 милиона евра годишно. И ако сте вие акционер во таква компанија, а како собственик, сооснивач на елит клубот, на вас ви се дава можност вие да станете акционер по привилегирана цена. Прашањето е како јас, како Зоранчо од Бориево да профитирам од ова. Како ние овде да профитираме од ова. Еве како. Со тоа што може да ни се даде можност да си купиме токени, акции, електронски акции од ова менувачница, бидејќи сме оснивачи по интерна цена пред да излезе на берза. Да не објаснам сега што се токени, ќе си прочитате. Сега внимавајте. Интерната цена е 10 центи, 0,1 евро. Вкупната вредност на блоктрейдот е 400 милиони евра, ако го рачунаме по 10 центи акција. Тоа се 4 милиарди токени, 4 милиарди акции ќе се распределат интерно. 20%, 80 милиона евра се собственици на елит клубот, а 10%, 40 милиона евра ќе се распределат за нас. 40 милиона евра ќе се распределат за нас. Дали до тука е јасно? Тие 40 милиона евра, нека ја отвора на малце. Слава, отвори малце. Тие 40 милиона евра треба да се распределат по привилегирана цена.
Тоа се 400 милиони токени од 4 милиарди токени. Дали до тука јасно? Како ќе се распределат? Да не се случи ние да се надаваме меѓу себе како привилегирани. И затоа Хуберт Фрајдел вика, тие што ќе станат основачи на елитниот клуб имат право по привилегирана цена и имат право на максимум купени токени за да не се надаваме меѓу себе. Уште од сега има луѓе што вика Марио Реджевик, чега тргни ги сите овие. Јас ќе дам не 40, 80 милиона евра за тие 400 за тој 10% од акции. Па некој ќе каже чека бе, јас ќе дам 0,3, некој даде 0,4, Хуберт вика не, одиме вака. Во ноември, од среда 6 ноември, во текот на цел ноември, ние со членството во елитниот клуб, во исто време, ако во ноември станеме членови, во исто време стануваме и сособственици на елитниот клуб. Добиваме акции у Founder Circle. И тоа ни е виза за од февруари до мај да добиеме можност да влеземе во квотата од 40 милиарди. Овде нема брзање, веќе си ја обезбедил квотата, ако си влезен овде. А во октомври 2020 излегуваме на светска берза со стартна цена 20 пати по-голема од привилегираната цена. Да ви дам глуп пример. Ако овде влезам со 1000 евра, ќе добијам 10.000 токени. И овде ако ги продам тие 10.000 токени по 2 евра, ќе добијам 20.000 евра. 1000 евра во мај, ми стануваат 20.000 евра во октомври, ако сум доволно неинтелигентен да ги продадам. Зошто викам ако сум доволно неинтелигентен да ги продадам? Ме разбирате ли? Затоа што овде дивидендата е на месечно ниво, а симулацијата е правена со 1 милиарда евра обрат на ден. Што ако стане 2 милиарди? Што ако стане као Binance 3,5 милиарди? Ние не продаваме само криптовалути, мислам разменуваме. Ние разменуваме секакви валути и разменуваме секојдневна роба и се преку exchange. И на се има 0,15. Вие проценете си и симулирајте си до кај ќе оди. Но ако не сте во елит клубот, кој што е инсентив програм, програм за привилегирани за награда, вие не можете да добиете токени. Значи на 6 ноември се отвара можноста да станеме член на елит клубот. Со тоа, зависи со кој пакет влегувате, добивате Founder Circle, добивате акции. И после 48 месеци, што значи елит клубот, бидејќи е лајконет продукт, функционира исто како облаците. Првите 48 месеци само има приходи, но не се исплаќат. Првата дивиденда ја добивате после 48 месеци и потоа добивате месечна дивиденда во кеш. Од елит клубот. Елит клубот заработува по две основи. Од издавањето на целата инфраструктура, но и од дивидендите на фирмите што ја прават профит како екшенџ. И плюс имате привилегија како член на елит клубот да бидете први по привилегирана цена на токени помеѓу февруари и мај, бидејќи сте си добили квота, што имате право да ја купите, но не морате. И ве молам, тие што не планират да ја искористат максималната квота, нека ми се јават за јас да ја искористам нивно. По 20 центи ви давам одма. По пола евро ви давам одма. Ме разбравте ли? Се надевам, ме свативте и се надевам нема да има таков човек што нема да се искористи квотата. Но сепак, ако не можете да искористите, јавете ми се. Ај сега да видиме кои се квотите. И најважното, првите елит клуб членови што во ноември ќе влезат, се основачи на елит клубот и ќе профитираат од сите приходи на елит клубот. И добиваат привилегирана цена, best price за блок трейд токените. Преубаво.
Еве ги членствата на Елит клубот. Првото, Rising Star членство, така планира вашиот аплайн да влезе, е 5500 евра. Тоа е годишно членство и во исто време станувате собственик на една акција во Founder Circle. Во Елит клубот. Второто е 16500 годишно, но првите во ноември што ќе влезат во исто време се и сособственици. 3 акции во Founder Circle и третото е 55.000 VIP. Јас влегувам со VIP. Вие како си сакате. Добивате 10 акции и привилегирана позиција да влезете, да бидете прв со акции. Но не се секирајте со било кој пакет и да влезете, вие добивате привилегирана цена за акции од февруари до мај. Со тоа што нормално квотата не е иста. Квотата, бројот на акциите, овде е најмала, овде е најголема. Ајде да ја видиме. Пред тоа само, за да сватите што се случувало до сега. Еве го Binance. Binance е формиран октомври 2017. Стартната цена кога излезе на берза, токенот на Binance, беше 1,01 долар. И првите месец-два немаше никакво тргување, луѓето не разбираа што е тоа. Се додека не почнаа да се тргуваат милиарда евра на ден. И одеднаш, гледайте, почна се разигра. За неполни 2 години, 25 пати порасна токенот на Binance. За неполни 2 години, 25 пати. Со тоа што имаше пик, 40 пати порасна некаде во јуни месец. За неполни 2 години. И сега пазете, вие имате можност да добиете привилегирана цена од 0,1 евро. На берза стартува нашето со 2 евра. Што ако порасне и нашето 20 пати? Прво, вие бидејќи сте привилегирана цена 20 пати поевтино ја купувате, во октомври е веќе 20 пати повеќе. А ако за 2 години пораснеше 20 пати, 20 по 20, 400 или е? Ако со 1000 евра влезете, теоретски, ако се повтори ова, не знам дали ќе се повтори, тоа никој не знае, не сум бабавање, но теоретски, 400 пати ли е зголемувањето? Затоа ви сугерирам, не ги продавајте токените во октомври, но вие како сакате. Ај сега да се вратиме на квотите и со тоа завршувам. Значи, стартната цена ви е само за вас 0,10. За цел свет е 2 евра. И ние не можеме, ќе бидеме несериозни да кажеме колку ќе расте. Но како што видовте, иако имаше осцилации, грубо во просек, логично е да расте. Зошто? Па свесноста расте, прометот може само да расте. И бројот на луѓето што ќе го користат, може само да расте. Моje лично предвидување, 2030 ќе стане безсмислено користењето на Visa и Mastercard. Зошто трговецот да прифаќа Visa и Mastercard, кога може бесплатно да им инсталира e-wallet и 0,15 да го кошта, а тие што купуваат, ако си станат членови, да се добиваат кешбек и самите да си рударат при шопинг кредити. Дали ме разбрахте? Ме разбрахте ли? Да. Неверојатно. И профитираме двојно. Ем како акционери во Елит клуб, ем од фирмите што Елит клуб ги формира, па од нивните акции и дивиденда, двојно, и тројно, најважното по мене, најголемиот профит, како физички лица да си влеземе во блок трейд. Еве ги квотите. Со 5500 ако влезете, добивате најмала квота. Но Хуберт Фрајдел вика, јас и така знам дека вие во октомври сте 20 пати побогати, кои ќе влезете со токени. И затоа викам, не мора сега да дајете 5500. Сега во ноември уплатете 3500. И добивате квота од 40.000 токени. И дури Хуберт ви вика, тие што имате кредити приоритетни. Ако не ви се дава пари,
Јас ќе платам за вас во евра, вие може да платите пола од тоа во е-кредит. Мој предлог е, немојте таква глупост да направите. Ама Хувард ви ја дава таа можност. Што ви зборува тоа? Читате малку меѓу редови. Тоа ви зборува дека Хувард знае дека ова ќе порасне најмалце 20 пати. И тоа до октомври ќе порасне најмалце 25. И ова зборува дека он знае дека ќе се степаат по стартна цена од 2 евра. И затоа вика нема проблем, ќе си доплатиш до идниот ноември. Ме свативте? И вие со влез од 3500 и 4000, ова го плакате во ноември за да станете член на елит клубот, ова го плакате меѓу февруари и мај. Мој предлог во мај. Сигурно. Ликвидноста да не ви е загрозена. Со 7500 вие добивате 40.000 токени. Сега мој предлог. Во октомври продајте 10.000 токени, не ги продајте сите. 10.000 токени по 2 евра, 20.000 евра ли се? Ем сте ќар, ем тогаш ќе си ги доплатите овие 2.000, ем станувате бесплатно собственик на елитниот клуб и бесплатно добивате 30.000 токени. И вечно добивате дивиденда. Ме свативте? Сега, што ако нашата цена рапидно порасне? Со тоа се сум ви кажа. Затоа овој пакет е поатрактивен од овој. Наместо 16.500 плаќате 10.500. До мај доплаќате 12.000 евра и добивате 120.000 токени. Па 20.000 ако продајате, тоа се 40.000 евра. Со 40.000 евра си ги враќате овие, доплаќате до 16.500 и се покривате со 12. И сте ќар, и сте собственик на 100.000 токени. Истото прашање. Што ако цената рапидно порасне? Затоа јас влегувам вака. Сега ме сватите. Наместо 55 плаќам 35 во ноември. Јас лично на 6 ноември. Иако не сум обврзан, може и на 30 ноември. Бидејќи нема тука брзи прсти. Зборев са Вајле со финансискиот директор на My World International, Марко Садовник, на таа тема. И викам, Марко, а што ако се уплатат повеќе од 40 милиона евра? Ние немаме право на повеќе од 10% собственост. Од другите собственици нема да отстапат, не се будали. Зоран вика, во тој случај имаме две опции. Или да прекинеме уплатата кога ќе се исполни квотата, па кој влегол, другите може да се членови, но не и собственици, или во цел ноември да дозволиме влез, па ако се надмине таа 40 милиони, тогаш право пропорционално може да ја спуштиме квотата. Мислам дека е пофер право пропорционално да ја спуштиме квотата, за ние меѓу себе да не брзаме. Да не се тепаме, како што беше Русија, брзите прсти. И затоа јас одлучив се ова. 35 и 40. Овде сакаме на мала дигресија. Јас лично сум собственик на 1 милион и на 316.000 е-кредити приоритетни. И сите ми се дадени поклон. Оти сите е-кредити ви се само као поклон дадени. Но сепак нема да платам 20.000 со 20.000. Тук ќе платам 40.000 евра. Шо мислите, зашто? Оти ова очекувам да експлодира, бидејќи низ цела планета ќе биде единствена валута за користење. Ако умеете да го видите тоа што го гледам нас. И зошто да го даваме еден према еден? Но, Хувард вика, ви дава можност. И сега пазите, 35 и 40, 75.000 плаќате и добивате 400.000 токени. 100.000 ако продајате. И се 200.000 евра. Ем се покривате, 55 овде, 95.000 евра си враќате, 105.000 евра сте ќар и сте собственик на 300.000 токени. Ризик гледате ли не? Јас гледам да го разберете ова, а да не го направите.
Никаков ризик не постои. И со ова ти си позициониран и не е битно која кариера си. Ова е бизнис паралелен на лајконет бизнисот. И нема блага врска со кариерата. Може да сум кариера 8, да не влезам во ова, нема ништо да заработам од ова. Може да сум кариера 0, да влезам во ова и на 100.000 токени дивиденда да се добивам месец за месец. Дивиденда, првата дивиденда ќе ја добиете на 1 ноември 2020. Одма. Втората дивиденда ќе ја добиете на 1 декември 2020. И се така. И се така. Третата дивиденда ќе добиете на 1 јануари. И внимавајте, парите ќе ви легнат буквално на 1 јануари на транзакција. Зошто? Од се работи за софтвер. Јас имам добивано на 1 јануари пари од лајконот. На 1 јануари. На 1 јануари. И сега, бидејќи сте вие овде лајконет маркетери, со секој влез на овој пакет добивате 5500 кариерни поени, иако сте уплатиле само 3500. Но кога ќе доплатите, нема да добиете кариерни поени. Ако влезете со ова, добивате 55.000 кариерни поени. Мој предлог, ако влезете вака, и уште еден у ваша мрежа влезе вака, вие сте кариера 4. И ќе ви исплати у декември системот 3000 евро. А што ако вие најдете двајца вакви и вие еден тројца? Вие сте кариера 5. И у декември системот ќе ви исплати 6000 евро. Што ако најдете 9 и 7. 7 вакви. И вие еден 8. Вие сте кариера 6. Милион денари ќе ви исплати системот во декември. Ме разбирате ли? Ме разбирате? А дали ако луѓето влезат и им правите било што лошо? И сега најсериозно ќе ви кажам. Ако немате пари, продајте нешто што имате и влезете. Оти веќе во октомври со ово добивате со 100.000 продајани токени, не со сите, 200.000 евра. Ако ич не врвате во системот, веднаш продајте ги по 1,5 евро, спуштате ја цена на берза. Ќе добиете 600.000 евра. Не разбирате? Не. Гледам дека повеќе не ме разбирате. Ако не ме разбирате, не го правите. Добро, фер е да ви кажам дека ако не го разбирате, не го правите. Е сега, се сетив да ме подсетите за да фантазирам. До тука е се јасно? Е сега. Кој од вас, Диме, ти си кариера 4? Кој од вас друг има кариера? Било која кариера? Евте, четворка. Сите сте, има тука кариера. Сега вак, кога сте кариера, вие месец за месец добивате исплата. Компанијата знае ли колку исплата добивате вие? Знае. Што ако ви кажам дека стотици илјади луѓе во светот секој четврток добиваат исплата. И стотици илјади луѓе парите им се у илјадници банки. И оваа компанија плаќа што? Провизија. И што ако ви кажам дека сега таа компанија вика чекај, на нас повеќе не се исплати да се направиме банка? И да ве замолиме учтиво. Ако сакате да продолжите со бизнисот, ве замолуваме. Отворете си бесплатно сметка во нашата банка, за да не плаќаме провизија. Има ли некој што ќе биде против тоа? Оди, тоа е твоја банка? Електронска. Ние купивме банка во Словачка. И сега таа банка ќе отвори филијали во 52 држави. Во иднина во 100 држави. Слушайте ме внимателно. Знае ли компанијата колку пари заработувам јас? Може ли компанијата на мене, банката, да ми се јави и да ми каже, господине Витанов, имате, ќе бидам скромен, отворен, ненаменски,
кредит, ненаменски, од 1.000.000 евра. Период на враќање 10 години. Слушайте ме внимателно. Со 0% што? Камат. Зошто 0% камат? Па на секоја трансакција, бидејќи сите купувања ќе се во e-wallet, заработува ли компанијата 0,15%? Да. А на секоја трансакција внатре во системот, заработува ли компанијата 1% од трговците од кешбек? На секоја трансакција 1,15%. Па шо камата ќе наплаќа? А има ли интерес шо повеќе пари да ми даде? За повеќе да трошам, а јас сум ликвиден. И која банка ќе ни конкурира? Абе, ајде да размислите малце у перспектива. Сваќате ли зашто ви кажам, комплетно го менуваме финансискиот систем на планетата? Сваќате ли? Зашто остани кој ни конкурира? Затоа што немат инфраструктура. Ние сме единствена организација на планетата што сме организирани во 400.000 трговци и 15 милиони купци кои што се интегрирани во еден систем. Не постои ни една така. Дефектот на биткоин, зошто не профункционира како валута, е што нема инфраструктура од трговци. И никој не може да конкурира, затоа што ние 16 години трпеливо како мравкички и пчелички градевме инфраструктура. Сега со ова ќе завршам. За да го разберете тоа, јас го давам секогаш примерот со Дубај. Дубај, кога емирот видел дека нема нафта, а живее во пустина, а Дубај било рибарско селце сиромашно, вика како да направам пари. И вика ќе го направам Дубај најголемиот град шопинг центар. И што прави он? Во песокта прави инфраструктура од улици, канализации и струја. И почнува да гради 3-4 зградички. И вика вака, секој кој што сака да гради во песокта во Дубај, земјиштето е 0, пустина е тоа, 0 денари. И јас ви го давам поклон земјиштето, под еден услов. Ако за 2 години изградите зграда, ви давам уште 2 слота позади, пак без пари, па за 7 години да изградите уште втора зграда и за 15 години трета зграда. Аха, браво бе, друже, ме пратиш у стопа. Сега ќе видите слика. Дубај денес и Дубај кога бил, дај го денес Дубај, дај. Еве Дубај во 80 пустина. Оди малце погоре качи се. Спушти го тоа. И видите го Дубај денес. Стоп. Овде кошта 0 денари квадрат земја. А овде колку кошта под Бурдж Калифа квадрат земја? Не се продава, бе. Имајте ги сите пари на овој свет. Не доаѓате до муабет за продажба. Ова е највисокиот хотел во светот. Колку кошта под него? Ова го гледате ли? Ова е Mall of Emirates. Не, ова е, како се викаше бе? Другиот мол, не Mall of Emirates, ова е другиот. Дубај мол. Ова е. Колку кошта метар квадратен, не дуќан, земјиште под Дубај мол? Нема цена. Што направи он? Изгради град шопинг центар. Но на почетокот поклон ги даваше слотовите. Што направивме ние? Кредитите ги добиваме како поклон, што туку си добив 0,49 кредити поклон на салатата. Ама во меѓувреме изградивме инфраструктура не од град шопинг центар, планета шопинг центар. И сега инсталираме валута внатре. Ама неизградено. Колку ќе чини сега валутата која ќе почне да оди у промет?
Друже, излезите молам. Излези. Знаеш зашто? Многу гласно зборам, ти сметам. Ништо не кога ме зборам. сметаш, значи... Ама ти сметам, знам. А јас сум културен дечко, не икем да им сметам на луѓе. Те молам излез. Ме разбравте ли бе? Доби одговор на твоето прашање? Зошто другите не го прават? Па ја немат инфраструктурата. Ние како пчелички градевме инфраструктура додека другите ни се смееа. Додека ни викаа дека за денар, два одиме, кашкавал купуваме, возиме 4 километри. И на Емирот му се смееа. Кога даваше без... Он изгради инфраструктура, он плати канализација, он плати патишта, се изгради и поклоне даваше земја. Сите му се смееа. Другите Емири си играа мајтап со него. Меѓутоа денеска, еве инфраструктура, еве. И еве ги слотови. Види, ништо, песок. Бериша го направи истото во Албанија пред 15 години, нула. Нула. Песокот го даваше плюс. Инфраструктурата е нашата тајна. Сега во инфраструктура кај што имаме 400.000 прифатни места и 15 милиони купци што ја имаме валутата. Само го инсталираме и волетот и бау, експлозија. И сега вие имате можност денеска да добиете информација за да си позиционирате акции. Замислете сега, овде вие да сте си одбрале ова земјиште да се е ваше. Крај. Проблем ли е финансиите веќе во вашиот живот? Никогаш. Јас имав толку. Најдете начин, сега ќе ме прашам. Најдете начин во текот на ноември на било кој од овие 3 пакети влезете. Секако сте во ќар, некој е краткорочен ќар, што гледа краткорочно, некој ќе е вечен ќар, што гледа вечно. Ако Binance порасне за 2 години 25 пати, моја прогноза скромна е 250 пати за 2 години, нашата. А башкан при тој раст, расте и цената на е-кредитот приоритетен. Кој има над 1000 е-кредити приоритетни, нека да ги гледа. Држте ги раците горе. Еве јас ви гарантирам, снимајте ме ова. И ова, чувај го ова. 2025. Сите вие што дигате раце, ако ги продадете 1000 е-кредити приоритетни што сега ги имате, 1.000.000 евра ќе ви легнат на сметка, со тоа што персонален данок ќе ви се задржи. И тоа ви го гарантирам. И сега ќе ви кажам една тајна. Некои од вас ја знаат, Славе ја знае, не знам кој овде ја знае. Јас направив надчовечки напори со екипата наша. Дури измисливме и дупки во системот најдовме. Во Македонија, само во нашиот тим, во септември, влегоа нешто над 1.060.000 е-кредити приоритет. Легна. И ние бевме единствените во светот што успеавме да го направиме тоа. Само од EasyShop, нашата мрежа направи над 1.060.000 е-кредити приоритет. Ако се оствари скромната прогноза да се помножат по 1000, во 2024, најкасно 2025, кај тие луѓе во Македонија ќе легне 1 милиарда евра у кеш само од септемвриската печалба на е-кредити приоритетни во 2019. Овој месец 400.000 е-кредити легнаа до денешен ден само во нашата мрежа, во Македонија. Е уште 400 милиони. И сега во ноември јас очекувам 7 милиони е-кредити. Само во Македонија. Дали сваѓате дека ние комплетно ќе ја смениме државата? Оти додека планетата пазари, провизиите ќе доаѓаат кај вас. Но само ако сте внатре. Тие што сакат да знаат повеќе за наука за системи, прочитајте што значи затворен систем и што значи отворен систем.
Сте се прашали ли некојаш зошто Apple не комуницира со ниту една друга алатка? Зошто Apple има посебен влез? Зошто не комуницира со ова Apple компјутер? Зошто Apple има само свој? За да биде затворен систем. Кога еден систем е затворен, а креира вредност од внатре, тој ја шмукува вредноста од надвор во систем. Ако еден систем е отворен и има вредност од внатре, тој ја губи вредноста кон надвор. Пробајте на Google да изгуглате што сум пишувал јас на Facebook. Ќе ви излезе ли? Не. Facebook е затворен систем. Зошто? Креира вредност од внатре и ја собира како затворен систем целосната вредност од внатре, од надвор. Нашиот Lyconet и Cashback World систем е затворен систем. Со внатрешна валута, своја инфраструктура, своји купци и своји членови. Креира вредност од внатре и ја шмукува целокупната вредност од внатре кај нас за среќа во форма на cash flow. Тоа е најмокното во светот. Да ви дам глупав пример. Јас живеам, еве Ана ми е комшивка, кој дуќан ни е најблизок маркет, Ана? Тинекс. Од кога ти и јас не сме били у Тинекс? Кога влеговме внатре во системот, во затворен систем, изгуби Тинекс, доби Веро и Гранап и Рептил. Кога си во затворен систем, креираш вредност од внатре, за сметка, кој го плаќа тоа? Тинекс. Зошто го плаќа Тинекс? Ако јас трошам 15.000 денари месечно за храна, јас пак трошам 15.000 денари месечно за храна. Ама сега ги трошам во Веро, а не во Тинекс. Што значи кешбек од Веро што ми го дава, всушност го вшмукува индиректно од изгубениот промет на Тинекс. Индиректно, Тинекс ја плаќа сметка. Се додека е надвор од системот. И ако Тинекс не се свести да влезе во системот, good luck. Не знам дали ме разбравте. И тоа е наука за системи. Ние тоа не го измисливме, но ние го осознавме и го применивме. Сега јас ви кажам, да влезете внатре во затворен круг на затворен систем на кешфлоу. И затоа предвидувам дека ќе се изгуби потребата од Visa и Mastercard. Снимајте ме, памтите. Ме разбравте? Прашање имаше. Не, колку што разбрав, затворен систем кој што ти се отвори на берз. Ние сме, а зошто се отвараме кон свет, но Се разбираме, не е за да ги шмукаме вредностите. Дали 70% што останува, 20% или клуб, 10%, Да? 70% се за на берза? Не. Кој учество? Не, на берза ние ако имаме добра волја да си ги продаваме, одиме на берза. 100% е распределбата. Cryptix, компанијата во чие што собственост се Екредит. Екредит не се во наша собственост. Софтверското решение е на Cryptix. Cryptix има добар процент во овој проект. Собственикот на Cryptix, Бернард Кох, како физичко лице има добар процент. Хуберт Фрајдл, како физичко лице, има добар процент и така натаму. 100% е распределено, но ние имаме 10%. Право на 10%. Да. Уште по-добро, затоа што... Уште по-добро. Од е лимитиран, Така. браво. Ако 70% се отпослед на берза, нема. Mastercard и останатите евреи ќе си влезат у Така е. приказната система. Не, разпределени се акциите. Поведи. Зуки, кредитите више ќе испадат на берза, се дават поклон. Викавме 22 до ќе продолжи исто поклон после 20. Кој каже дека кредитите ќе испаднат на берза сега? Кој го каже тоа? Мислам дека Јас такво нешто не кажав. 20 години. Јас кажав дека токените на ексченџот ќе испаднат на берза. Ние сме доволно паметни да го истизаваме светот за кредитите да излезат на берза до 2024. Се ни е Дават пресметано. поклон до облаците. А до ноември 2022 и само до ноември 2022 можете да ги добивате како подарок. Како? Ако сте премиум член
и имате Enterprise Cloud или Infinity Cloud, тогаш на секој EasyShop добивате подарок и на секој влез во следен Enterprise Cloud добивате подарок кредити се до ноември 2022. Па и овде слотови се делат се додека не се поделат слотовите додека по ДУП и ГУП е предвиден градот. И по нашиот ДУП и ГУП се знае точно колку ќе се делат кредити, нема се делат во бесконечност. Токму заради ова сега ќе го праша Александар, за да биде огромна разликата помеѓу побарувачката на кредити и помеѓу понудата на кредити, што е скромна. Ме свативте? И да не ме свативте, следете ме. Зошто? Оти кога сега сум многу порелевантен, јас само ги следам Майк Милер и Марио Режи. Сега се многу порелевантни тие луѓе отколку пред 2012. Ако они 2012 кога немаше ништо, успеа да станат милионери. И дури и мене таков просечен човек да ме направат милионер. Сега со таа инфраструктура има ли дилеми? Со лиценци од Централна банка на Европа, со одлука на парламент на Лихтенштейн, ево уште еден куриозитет. Сите криптовалути кои што котират на берза, ако сакат да продолжат да котират на берза, мора да се регистрират компанијата во Лихтенштейн. Зошто? За да се регулира системот. Ние сме веќе таму. Повели. Во случај на ова што е Елит Клуб, Да, кажа 16.500, збориме за средни. да. Секоја година членарина треба да се плаќа? Одлично прашање. Првата година членарината е автоматски оснивачки лог. Втората година вие не мора да си платите членарина, но си останувате собственик. Да ви дам прост пример за да ме разберете. Ако сте вие акционер на Манчестер Юнайтед, мора ли да играте фудбал во Манчестер Юнайтед за да бидете собственик? Не. Од тоа прашање го добивам многу често и се чудам зашто го добивам често. Не морате, но моја препорака е остани си член, но не плаќај членарина. Минусирај од дивидендата вече. Но не морате. Ме свативте, не? Поентата е сега да станете собственик. Дали ќе бидете член? Па и онака до 2024 со опозицијата што имаме, не ни е дојдено до приватни авиони. Не мора да бидеш член. Но во перспектива ќе станеш пак. Ама сега биди заради собственоста, а не заради членство. Оти сега членовите ќе имат бенефиции ако се милиардери. Кој од вас вчера се возеше во приватен авион? Не, сериозно, ако има таков, тогаш биди член редовно. Ако нема, сега стани член за да станеш собственик, следните 3 години не биди член, но си собственик, си добиеш дивиденд, и после како што ќе ти се зголеми чекмечето, само ќе ти се каже кога да станеш член. Ме свативте, не ли? Се е логично. Повели. Уште едно прашање, уствари дал добро разбрав. Значи овде ка се 40.000 токени, 120.000, 400.000 токени. Пишува, да. Да. Сега да кажеме ќе има, што знам, 1000 души, 2000 души. Меѓутоа предвидено е за 1000 да се потроши, односно да се ако биде 2000, јас разбрав дека ќе се намала тие место 40 ќе му се да 30, место 120, 200. Дали добро разбрав? Да, и тога што ја предлагам? Во октомври, првиот ден, додека е 2 евра, купувајте уште бе. Јас тоа ќе правам, јас ви кажам, ево што сега ви кажам. Влегувам овде, го добивам ова. И во октомври имам уште 100.000 евра у джеп. Не да го продавам ова, да купам од будалите што ќе продаваат. Не разбирате ли? Размислувајте обратно од толпата, ако сакате да сте различни од толпата. Повели Марија. Само добро за прашањето. Се мисли и тие што веќе купиле почетокот на ноември, рачунајќи ве 6-7 и тие условно добиле 40.000 токени, ако се попуни нормата негде после 20 ноември, на тие што веќе купиле ќе се намали? Да, квотата ќе се намали на сите, право пропорционално, затоа што ова од февруари до мај го купуваме. И сите ќе знаеме точно колкава квота имаме. И по тоа ви предлагам. Тогаш докупувај по 2 во ноември. Доколку ги платиме порано, ќе ги намалиме. Не, тоа нема да се. Квота е квота, може да си купиш во февруари, може да си купиш во. Квота е, си го добил квота. Повели.
Токените ќе се купуваат на Класично на берза, школски. Да. Ќе ви даеме протокол. Протокол, бидејќи тоа е прво, овде се влегува по лајконет правилата, бидејќи ова е лајконет проект. Да. Исто како облаците ќе ви дадам. Денеска ви пуштив нешто. А од февруари натаму по берзански, светски стандарди и протоколи ќе се купуваат токените. Бидејќи тоа е веќе надвор од лајконет. Повели. Како што разбрав, првата дивиденда ќе биде ноември 2020. Да, и таа ќе е скромна дивиденда. Но Биде за 4 години него. Не, за 4 години е елит клубот. Ако тие што имаат облаци знаат како функционира тоа. Некој дигне рака, повели. Јас сакам да прашам, за ово кажи. 3.500 сега во ноември, 4 у февруар. Да. И уште 2 Мој предлог е не у февруар, у мај. Добро. Не, важно е. Оти некој ќе земе кредит за ова. Знаеш да плаќа без веза камата 3 месеца. И па токму заради тоа ти кажам. Токму заради тоа ти кажам, не во февруари, во мај. Послушајте ме. Не мораш, ама имам интерес да не трошиш пари туку да заработаш. Аз да сум добар за прашање. Значи за 4.000 евра. Ти сега дојде? Не, преги, слушам. А, добро. Се надоврзвам на прашањето неколку луѓе. Ве молам. Зашто 4.000 кога 3.500 се уплаќаат одма, значи во ноември и до 5.500 треба уште 2.000. Така? Не зборам за тоа, јас зборам за нешто Не. друго. Тоа е за членство. Мешаш баби и жаби. Да, јас зборам за токените за оким. Ајде бидете конкретен. Конкретно, значи плаќам 4.000 евра, треба да добивам 40.000 токени. Така е. Ако се исполни квотата, пак ќе се разбава да сум платил 4.000. Така е, но што ќе порасне во тој случај? Но што ќе порасне? Акцијата, токенот ќе порасне. Радувајте се да се случи тоа, бе, луѓе. Пак не размислувате обратно од толпа. Ве води страва. Ќе ти објаснам сега да не ги. Не, сами веќе јасно. И последно прашање. Стефане, ти си стопирувала кратко